Две лаги и една вистина. Тоа е сегментот во емисијата кај што кажуваш три изјави, од која што една е вистината, ама сите се неверојатни. Изјава број еден. Сум ја правел градината на Ленокс Луис, боксерот, тешка категорија. Добро, окей. Шампион. Демек во Лондон? Во Лондон, да. Добро, тоа е изјава број еден, Ленокс Луис. Изјава број два. У грату бар у Лондон. Добро. Палам цигара. Внатре ми доаѓа еден дечко, ми вика: „Дечко упалјач“, зима две цигари, запалува. Добро. Ги носи, следната цигара ја носи на Џорџ Мајкл. Џорџ Мајкл. Вау. Ти направи. Познат е по тоа. Вака, оддалеку. Добро. Добро, ајде. Трета изјава. Имам членска од ВМРО. Мене ова за верување ми е, да ти кажам. Одиме вака. Кој мисли дека ја правел градината на Ленокс Луис? Влатко Василев. Ја правел Жими Тасета. Тројца, четворица мислат. Двојка, Џорџ Мајкл дека случајно го запознал во кафич во Лондон. Има сосема солидно. ВМРО книжка. Има и тоа. Има и тоа. Која не е вистина? Немам членска од ВМРО. Добро, нема членска од ВМРО. И сега вака. Ленокс Луис, Џорџ Мајкл. Која не е вистина? Џорџ Мајкл не е вистина. Градината на Ленокс Луис. Градинарот. Цвеќето на Ленокс Луис го расне. Уху! И на Едгар Давидс, на Окоча, фудбалерите сум им ги правел. Аман, бе? Да, да. Автограф, а нешто селфи, нешто? Немаше селфиња тогаш. Требаше со оној апаратот. Штета. Па да. Вау, збореше со нив, бе? Не, со Ленокс Луис така само. Излезе, не праша кафе, дали сакате, да, да. Шо градина имаше? Мислам, некое мало, фино или? Па. Мало. Бајаги големо. Бајаги, да, бајаги едно. Колку митинг на ВМРО? Поголемо.